Секогаш политичарите зборуваат ќе донесеме инвестиции, ова ќе се развие ваково, онака, што во Прилеп се развие? Па, во овие 4 години, за жал, ништо. Имате, односно не индустријска, туку ТИРС зона е да, во Прилеп? Да, имаме ТИРС зона и ТИРС зоната остана во состојба онака како што беше во 2016 година, ниту еден нов инвеститор не беше привлечен да дојди да инвестира во таа ТИРС зона и да отвори нови работни места, што секако е императив на секој еден локален лидер или политичар кој што се бори да има некоја јавна функција која што еве би го подобрила квалитетот на живот и финансиската стабилност на секој еден граѓанин кој што а актуелните оцени дека таа е доволна инвестиција па, или нивната проценка и оценка не ги знам, верувајте, меѓутоа она што значи апсолутни бројки е тоа дека невработеноста во Прилеп е зголемена и тоа сериозно. Ако во даден период во 2016 сме имале околу 5000 невработени, сега моменталната бројка е повеќе од 10000. Значи двојно се зголемила бројката на невработени луѓе во општина Прилеп. Како локална самоуправа, како што кажавте и вие, тенденција е секогаш да се отвори работно место плюс, меѓутоа директни ингеренции за отварање на фабрики локалната се разбира дека нема, но локалната самоуправа секогаш може да воспостави услови да со кои што би се поедноставиле постапките како што спомнавме во претходниот дел од разговора за да го привлечеме тој инвеститор, односно ако имаме добра и ефикасна локална администрација и ако имаме инфраструктура која што е подготвена, верувате дека тогаш еден од главните услови е исполнете, тогаш останува на добриот менеджмент, односно на борбата на градоначалникот да се избори преку централните власти и преку контактите кои што директно како локална самоуправа и како збратимени градови, како пријателски посети кои што би ги имал во текот на мандатот да привлечи нови инвестиции и тие инвестиции да отвора нови работни места, меѓутоа да не се задржуваме некако трендо беше цело време дека само се привлекувале странски инвеститори, а веќе 4 години имаме нити странски па нити домашни инвеститори не сме виделе во Прилеп за жал.